Македонија доби од Европската банка за обнова и развој дополнителни 21 милиони евра, со кои се овозможува наместо реконструкција на постоечкиот, изградба на нов експресен пат од Штип до Кочани. Договорот го потпишаа денеска во Лондон вицепремиерот и министерот за финансии Зоран Ставревски, првиот потпретседател на банката Фил Бенет и директорот на јавното претпријатие за државни патишта Александар Стојанов. Експресниот пат ќе биде во должина 28 километри и ќе има четири ленти. Ќе се зголеми безбедноста на сообраќајот, а ќе се влијае и на заштита на животната средина. Треба да почне да се гради во првиот квартал следната година. Вкупната вредност на овој проект е 53,4 милиони евра. Европската банка за обнова и развој почна да инвестира во македонската економија во 1993 година. До денес во земјата има потпишано над 90 проекти со нето кумулативен износ од над 1,5 милијарди евра.